Официјално од денеска може да се користи детското игралиште во село Долни Балван. Проектот заврши целосно со што се постави нова тартан подлога, нови детски реквизити, со што жителите од ова населено место добија катче каде ќе може да го поминуваат своето слободно време. Ова детско игралиште е во склоп и се наоѓа веднаш до веќе постоечкото спортско, односно повеќенаменско игралиште. Градоначалникот Виктор Паунов од лице место посочи дека продолжуваат со реализација на веќе започнатите проекти. Овдека сме со повод да представиме проектот кој што е завршен веќе во вчерашниот ден, имено од денес па натаму ова детско игралиште ќе биде ставено во функција за оние кои што имаат потреба да рекреираат, а тоа се најмалата категорија на граѓани, на дечињата. Ова детско игралиште е изградено во рамките на програмата за работа на општина Карбинци за оваа година и општина Карбинци ќе продолжи да работи паралелно со изградба и на другите проекти кои што се веќе во тек или ќе бидат започнати во следниов период. Со помош на ова детско игралиште се подобрува начинот на живот и претставува показател како треба да изгледа една модерна општина, со уредени повеќе населени места, посочи Паунов. Во идно време да продолжи засилено да инвестира во општините и ова е ликот на општините кој што треба да биде практично образот на партијата, образот на како треба да изгледа практично една модерна општина, едни модерни населени места, а тоа по принципот на токму на ова детско игралиште и она игралиште повеќенаменско кое што е позади нас, кое што е изградено во изминатиов период, ќе биде исто така пример како треба да работиме во идно време. Очекувам навистина овие проекти да придонесат за подобрување на квалитетот на живот на сите жители, практично не само на Долни Балвани, на другите населени места во општина Карбинци. Паунов истакна дека во периодот кој следи ќе продолжат активностите на терен и реализација на проектите со инфраструктурата и подобрување на начинот на живот на граѓаните.